Не, јас ќе одговорам затоа што он е казнет, не може да одговори. Затоа што е казнет, сега носи маска. Ако не беше казнет, може би нема да ја носи сега маската. И казнети се сите до еден што седеа на таа маса. Дали се претседатели на партии, пратеници или министри. И кога зборуваме за изрекување на казни на државни функционери, барем на мене или на ова раководство на МВР не можете да му замерите. Од премиерот, заменик премиерот, од министрите, сите до еден до сега имаат казни заради тоа што направиле одредени превиди кои што треба да ги санкционирам. Тоа покажува уште еднаш дека сме определени да важат прописите и законите за сите. Кривичните пријави се доставуваат до јавното обвинителство. Јавното обвинителство ќе се произнесе дали имаме тука кривично дело или не. Јас напоменувам дека постои одреден протокол кој што е дефиниран од Комисијата за заразни болести, како и на кој начин се однесуваат институциите државни при одржување на средби на состаноци. Значи, при одржување на средби на состаноци во државните институции треба да се запазат протоколите за дистанца, за носење на заштитна опрема и така натаму. Не е забрането да ги имаме таквите средби. Така да од кривично правен аспект се изјасни јавното обвинителство, ние стоиме на располагање да помогнеме да асистираме се тоа што ќе биде побарано од нас. Меѓутоа, од аспект на таа прекршочна одговорност за непочитување на мерките кои што ние сме ги носеле, на сите нив се изречени прекршочни санкции, дадени платни налози.